урбанизирана населба. Поголемиот дел се состои од куќи и бараки. Единствените згради во Влае се комплексот згради Порта Влае, покрај неколкуте стамбени згради што се наоѓаат на границата со Хром и се високи до 5 катови. Ова е описот на интернет за скопската населба Влае, но содржината значително ќе мора да се промени доколку општина Карпош го донесе новиот детален урбанистички план, кој според тамошните жители предвидува околу 15 нови градби во Влае 2, меѓу кои градинки, висококатници, црква, паркинзи. За еден месец, повеќе од 1000 подражувачи на интернет собрала граѓанската иницијатива Борба за Влае, кои се противат на идејата да се бетонизира нивната населба. Објаснуваат дека се плашат од иваквите новини, значително ќе им го променат квалитетот на животот. Многу објекти кои што доколку се изградат, ќе го променат ликот на нашата населба, ќе се смали процентот на зелените површини. Тоа може многу добро да го видите од деталните анкетни листови кои што се веќе објавени на Борба за Влае, каде што урбанисти, архитекти, значи детално ги образложија сите одстапувања кои што ќе настапат од законските одредби доколку овој ДУП се донесе. Над 1000 жители на околу 500 анкетни листови веќе образложиле зошто не им се допаѓа идејата за нови градби во Влае. За да имаме представа како новите градби би го сменили описот на населбата и како би се вклопиле, се обидовме да направиме реконструкција само на дел од просторот и ги изградивме планираните објекти со детски коцки. На детското игралиште на площад од Делфина, предвиден е верски објект. Наместо лулашки, треба да бидат камбани од црква. Од спротивната страна, ДУП-от предвидува да се изгради висококатница која ќе ја промени фреквентноста во овој дел и ќе зафати зелена површина. На кејот на Вардар, до спортските терени, планирана изградба на детска градинка, но 40% од зградата би била со комерцијална намена, односно трговски објекти. Зошто 40% од веќе предвидените објекти да бидат со за исто комерцијална намена. Значи тоа е веќе вродува сомнеш. Сметаме дека доколку се изгради градинка кај училиштето нема потреба да се обременува зелениот простор поред Вардар и нека се остави отворен затоа што стварно граѓаните веќе немаат хуман начин на живење, сите сме желни за парче трева, за дрво, а не сме желни за бетонска џунгла. Во ДУП-от се предвидени две градинки, а жителите негодуваат само за едната градба која предвидува и трговски објекти. Градоначалникот знае за ова, но не одстапува од неговиот план. Во цело Влае има градинка, има верски објект, има една стамбена зграда која е согласно генералниот план и ништо повеќе од тоа. И платформи кај Порта Влае да го решиме паркирањето. Како може да бидеме против верски објект, како може да бидеме против градинка? Ај, објаснете ми, а таа населба нема на градинка. И сега, има ли резон? Да бидеме и против градинка. А чиви деца треба да оди во градинката на жителите што живеат во таа населба? Црквата е ставена и со предходниот план, никакви измени нема во однос на предходниот план, затоа што и со регулацијскиот план, кој што го носи градот Скопје, црквата е вцртана, ние не може да ја избришеме. Ваквата состојба архитектот Иван Мирковски оценува како немање взаемен слух и лоша комуникација. Од пред некоја година е жител на Влае и се обидува да најде разбирање и кај двете страни, но дециден е за неколку работи. Зеленилото и јавниот простор се од неизмерна важност, бидејќи она што е приватно, приватниот простор, она што ние нели оградата и нашиот двор, не може да биде ништо доколку контекстот е погрешен, доколку во контекстот немаме јавен простор, доколку нема како да дише нашиот приватен простор. Урбаниот план кој што се носи не ја поставува архитектурата персе. Урбаниот план кажува функции кои што понатаму некако ќе бидат делегирани преку архитектурата. Не секогаш со урбано планирање вие наговестувате каков град ќе добиете. Можеби урбаното планирање ќе биде фантастично, а архитектурата ќе биде никаква. За градоначалникот, граѓанската иницијатива Борба за Влае се политички заведени граѓани. За жителите ова е навреда и инсистираат да се слушнат нивните потреби. Не го прифаќаат изговорот на градоначалникот дека ова било предвидено и со генералниот урбанистички план и со регулацискиот, оти велат, општината и градоначалникот може да делуваат и да не прифаќаат се што ќе нацртаат проектантските бироа. Нема да одстапат од нивната борба за Влае.